Одбележувањето на овој настан за турската заедница во Република Македонија има големо значење, бидејќи на 15 февруари 2007 година објавена е од службениот вестник Денот на турското образование во Република Северна Македонија. Турците кои живеат во Македонија веќе 15 години преку различни настани ни целата земја го слава 21 декември, Денот на турското образование. Овој датум е одземена во бидејќи во Македонија после Втората светска војна почнува во градовите кај што живеат турската заедница да се отварат турски училишта. Меѓу првите турски училишта се отвараат во Тефеју 1944 година на 21 декември и поради тоа се зема овој ден како денот на турското образование во Република Македонија. Денешниот се прославува секаде низ Република Македонија, меѓу другото и нашата катедра Турски јазик и книжевност. Како што видовте, има и фолклорни манифестации, поезии од различни поети од Република Турција и поезиите од Ацо Шопов. И на крајот во програмата на сите професори кои допринесува за развој на турската катедра во Универзитетот Гоце Делчев при Филошки факултет, на сите да им дадеме по една благодарница. Меѓу другото и директорот на Јунус Емре денес посебно го поклони на нашиот почитуван ректор Дејан Мираковски, турски финџани од Република Турција, посебни изработена со рачна работа. И тоа ни беше навистина голем чест што и ректорот присуваше на овој значителен настан за турскиот народ во Република Македонија, а посебно за катедрата за турски јазик и книжевност. Како што видовте, во денешниот настан не учествуваше само нашите студенти од катедрата за турски јазик, туку и студентите кои студираат и студентите од кои се дојдени од Турција и што студираат и на другите факултети, така да и тие ни направија голем чест што присуваат во овој настан. Па се надеваме дека и понатаму тие ќе бидат секогаш во добра соработка и на туркологија, а меѓу другото ќе придонесуваат и за градот, а меѓу другото секако и за нашиот универзитет. Инаку, секоја година, како што гледате, се повеќе и повеќе студенти доаѓаат од Република Турција. И јас, пошто сум и координатор за овие странски студенти, честопати сум во контакт со нив и имаме некои анкети, ги правиме. Цело време тие во анкетите покажуваат колку е градот и универзитетските професори добро настроени спрема тие студенти. Така да, тие сите еден по еден ги предлагаат на своите близки роднини да доаѓаат да студираат во нашиот град, односно во нашиот универзитет.